да ги убедам дека не е погрешно и надпартиски кандидат да се појави во време кога на вистина е потребно не само помирување, туку и обединување. Мислам дека во моментов ВМРО ДПМНЕ покажа отвореност, бидејќи еве и јас имам шанса да се надпреварувам со луѓе кои главно се партиски. Во тој контекст како ги оценувате вашите да ги наречемо наводници против кандидати, соперници во секоја чест? Тоа се луѓе кои многу придонеле за партијата, луѓе кои се вградиле себе во партијата. Се разбира дека тоа е вредност што треба се почитува. Јас имам некои други вредности. Искуство, знаење, независност. Која е вашата програма со која би пристапиле до делегатите, а потоа и до гласачите кои треба да ви избера за председател на оваа држава? Мислам дека е рано да ја откривам програмата, меѓутоа програмата на нешто што досега ги немало. На нешто што не се однесуваат само на статусот на председателот и на надлежностите на председателот, туку и на поделбата на власта воопшто, која е страшно нарушена во моментов. Без поделба на власт не може да има демократија, нема спреги и кочници, не може да има значи ни правна држава. Тоа е она што заслужува внимание, а во рамките на поделбата на власта, особено во двоглавата извршна власт, го нема председателот. Тој е целосно суспендиран во одлучувањето, дури и во надлежности што се исклучиво загарантирани за него во меѓународната политика. Дали ова значи дека е критика до актуелниот председател Ѓорги Иванов? Не, може, ова е критика на оние кои што имаат власта, бидејќи во моментов извршната власт, односно владата е таа која што ја концентрирала сета власт. Се наметнува прашањето дали може би ќе ги промените ставовите околу двојазичноста, околу она што вас ви беше спрега како преспанскиот договор и така натаму, доколку станете председателка. Видете да ви кажам нешто, кога се работи за ставовите, мора да бидеме свесни дека јас сум професор по уставно право. Јас сум Јанус со две лица. Едното е научното и тамо јас не одстапувам од ставови, јас кога критикувам, тргнувам од професијата. Се разбира дека политиката бара повеќе реалност, меѓутоа мислам дека понекогаш не треба да се прават компромисите на штета на владењето на правото.